Американскиот производител на електрични возила Тесла е присутен во Кина од 2013-тата, а пред година и пол ја отвори и гигафабриката во Шангај. И токму во моментот на најголемата пазарна експанзија, кинеската војска го забрани движењето на возилата од оваа марка низ своите објекти и големите и важни државни претпријатија. Причината е што одговорните во нив гледаат алатка за шпионирање, бидејќи после извршениот безбедносен преглед откриле дека со помош на своите камери тие може да ја мапираат околината по која возат. Побарано е и воениот персонал да се воздржи од нивно купување и користење. Лани Тесла на кинескиот пазар пласираше скоро 150.000 возила, што е 30% од глобалната продажба на компанијата.